Јепа! Договор куќа гради е изрека која старите мудри лица уште од дамнина ја користеле. И вистина, договор куќа гради, зашто еве, почитуваниот господин Заев на високо почитуваниот господин Мицкоски му предложи во една куќа да си бидат заедно, демек, да си влезит во владава. Е, тоа е правата насока, драги мои, во кој што сите ние треба да се движиме, да си се направите една севкупна коалиција, сите да си бидиме внатре во владата. Тоаш никој со никого ќе немат проблем, да си се измислат доволно министерски места, по едно за секој во државава, сите да си бидиме администрација, платица каркао, а за да земеме плата државава под кирија ќе ја дајме. А? Неч, неч? Значи сите да сме во владата. Јас дури предлагам дете шом се родит, прво во владата да се однесит, после на мајката да се дај. Ух, премиерчето на мама. Ѓу, ѓу, ѓу. Кај ѓу, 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 ѓу. Ух, мори сонцето, мори лидерче на мама. Ѓу, ѓу, ѓу. Логично е, и убо е за детето. То детето шом ќе влезит во владата после, знаеш како ќе цицат? О, ко правосмукалка. Све ќе сцицат. Абе, до вчера дебати водеа на телевизија, ти ваков, ти потаков, јас вака, ти онака, се согласувам, не се согласувам. Цела држава ја натераа дрес да си одберит за која екипа ќе навиват. Сега, ај во тимов заедно. О, леле! Е, тоа е таја демократија, драги мои напатени и обесправени дами и господа. Ние ќе ојме по гласачки кутии, ќе си го мамиме умот кој бил во право, кој не бил, глата ќе си ја удираме од истите гласачки кутии. За тие господата после да седнат на по едно чорбиче и да си се договорат. Шка што е најубо, ме разбираш, за Македонија. Само не заборавајте, се тече, се се менува, како што рекол големиот Пантареј.